Оваа работилница ќе биде извонредна можност за македонските продуценти пред се да разменат свои искуства, свои знаења со своите колеги и експерти, како и заеднички да изградат една професионална мрежа за понатамошно успешно работење и реализација на нови копродукциски проекти. На отворените сесии и индивидуалните состаници, овие експерти и предавачи ќе дискутираат за правните регулативи на продуцирање и копродуцирање во Европа. Објавивме и повикот за аплициране за наредната година на EAV Producers Workshop и би сакала и некои од македонските продуценти и филмски работници да се да бидат дел од истата, бидејќи се работи за една навистина компетитивна селекција и само 30% од доставените пријави успеваат да влезат во финалниот круг на учесници на истата. Иако се работи за компетитивна програма, и сме имале навистина истакнати и добри македонски филмски професионалци кои што учествувале на истата во изминатите години.